Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, македонската култура постигнува значајни успеси. Главниот град Скопје е избран за Европска престолнина на културата за 2028 година. Европските експерти ја препознаа искрената посветеност на надлежните институции. Добивањето на оваа престижна титула ќе значи можност за силен културен развој на градот, реализација на нови проекти со кои ќе се збогати европската културна таписерија со македонските богатства. Овој избор е признание на сите заложби на институциите предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, пред се Министерството за култура, владата, но и поранешната локална власт во градот, која имаше визија и ја подготви апликацијата. Додека ДПМНЕ го уназадува Скопје, му предизвикува нова катастрофа, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија обезбедува можности за развој. Надлежните институции се подготвени да одговорат на предизвикот. Владата, преку Министерството за култура, безрезервно ќе поддржи реализација на овој проект. Следува уште многу работа за Скопје и целата македонска култура во 2028 година, да се покажат во најдобро светло на европската и светската сцена. Овој нов успех на македонската култура доаѓа само неколку дена по одлуката на Комитетот на УНЕСКО, со што го сочувавме престижниот статус на нашиот бисер. Охридскиот регион останува на листата на светското културно и природно наследство со исклучителна универзална вредност. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку институциите кои што ги предводи, покажа одговорност и сите преземени чекори и постапки сега се препознаени и соодветно се валоризираат. Македонската култура заслужува да биде признаена како култура со европски вредности и сето она што го негуваме како традиција и историја. Благодарам.